Малата Валерија Зафировска од Штип, која боледува од тумор на мозокот, успеа на нозе да го крене својот роден град, но и целата држава. Нејзините родители Марина и Зафир се надеваат дека ќе ги соберат потребните 40.000 евра и до крајот на месецот ќе заминат на операција во Истанбул, Турција, каде што ќе ја оперира еден од 10-те најпознати детски неврохирурзи. Времето е кратко, а туморот агресивно расте, алармираат родителите. Значи, за временски период од еден месец туморот е пораснат 1,5 сантим. Туморот веќе изнесува 5,5 сантима. Како кула од карти, светот на семејството Зафировски се срушил на 4 октомври, кога лекарите конечно успеале да ја постават точната дијагноза на 7-годишното девојче. Сѐ започнало минатото лето, кога девојчето после тенис се пожалило на главоболки, болки во желудникот и нагони на повраќање. Иако симптомите се појавувале еднаш на 3 месеци, родителите се загрижиле. По првичниот преглед, детски невролог дијагностицирал детска мигрена. Веќе трети ден во Штип и целата држава се организираат хуманитарни акции. Во борбата да се спаси детскиот живот се вклучени сите. Ние бевме во паника за тоа дека нема да се соберат средства, но стварно не веруваме колку хумани граѓани имаме кај нас и имаме голема благодарност до нив. Не знаеме како да се заблагодариме. Утре до Фондот за здравство Марина и Зафир ќе ја достават потребната документација. Со соопштение денес се обрати и фондот, во кое се посочува дека осигуреното лице не располага со конзилијарно мислење од соодветна македонска институција. Иако немаат добиено барање за лекување во странство за малата Валерија, тие веќе закажале состанок со стручни лица кои ќе го дадат својот наод и стручно мислење. Во меѓувреме веќе се отворени и телефонски линии на двата мобилни оператори: 070 143 117 и 078 143 480 се броевите на кои со едно јавување може да се донираат парични средства во висина од 100 денари.